Ми испадна еден тон видеа како да нанесувате парфеми, не знам таму што да правите. Значи вака, многу е лесно. Идеме. Прв чекор, обавезно бањење. Купки, мупки, 500 глупости, бади скрабови, шо ви иде тоа, вие најубаво си знаете како и шо ви треба на вашето тело. Втора работа, уште побитно од парфемот, дезодоранс. Прицаш, ја моментално користам Old Spice Original, немам појма, го најдов на попуст, одличен е, си трае долго, дури и со овој само ќе бидам добар. И сега, најбитниот дел, парфемот како го нанесуваш за максимален перформанс и долготрајност. Овака одиме. Денеска ќе го користам Spectre Ghost. Пак ќе кажам, овој е малце појак парфем, али ја со сите парфеми исто се намирисувам, тотално не ме интересира дали е јак или не. Одиме. Едно, две позади, едно, две позади. Уште едно. Почињаме. Едно, две, три. Туш убаво изгледа на видео. Одиме. Едно. И одиме тука. Уште едно. Оваа ми е моја стандардна спреј рутина што ја користам со било кој парфем. Ако сакам уште малце појака проекција, одам едно на раците и уште едно. Тоа е тоа. Ако ви е оригинал парфемот, ако се пазите од фейкс, што се подолготрајни и малце појака проекција што имаат, како на пример Спектрово, ќе си мирисате одлично. Се гледаме у следното и мирисете убаво.